Thank you.
Беше тој роден денскиот концерт на Македонската филхармонија во диригентската палка на Боријан Цанев и пианистката Зизи од Кина. Ги слушнавме драмсовиот концерт за пијано и оркестар број 1, фантазија корале од Томислав Зогравски и варијациите Среќа на роденден од Филип Иванов. Искрени желби за уште многу магични концертни доживувања и родендени.